Неповторливо чувство. Ви благодарам на сите од срце. Напиша на својот Facebook профил актерот Благој Веселинов од Кочани по земањето на наградата на Берлинскиот филмски фестивал. Имено, актерот Благој Веселинов и другите европски учесници на Shooting Stars на Берлинскиот филмски фестивал ги добија наградите од манифестацијата за млади актерски звезди. Свечената церемонија на доделување на наградите на најдобрите млади актери во Европа се одржа во салата Берлин Палас под покровителство на платформата Европска филмска промоција. Наградите им ги враќаа членовите на овогодишното жири за оваа програма, режисерката Теона Митевска и актерот Ингвар Сигурдсон од Исланд. По доделувањето на наградите следеше проекција на филмот Вајс по сценарио и режија на Адам Мекеј. Веселинов, звездата на исцелител на Ѓорче Ставрски, е меѓу 10 најдобри актерски таленти во подем во Европа, со уште 9 актери од Ирска, Шведска, Полска, Данска, Германија, Норвешка, Исланд, Србија и Естонија. На актерите за време на Берлиналето добиваат можност да се представат пред филмската индустрија и критика. Shooting Stars е најстарата и најпрестижна иницијатива за промоција на европскиот талент на меѓународниот филмски маркет, а од првата награда во 1998-та досега на Берлиналето, како еден од најголемите филмски фестивали во светот, се представени 303 наградени актери и актерки, што било пресвртна точка за многумина од нив, меѓу кои и Оскаровката Алисија Викандер. Од Македонија пред Веселинов. Оваа награда ја добија Лабина Митевска во 2009 година и Наташа Петровиќ во 2011.